Темата околу упис во средно образование е доста актуелна помеѓу полуматурантите. Во моментов тие се наоѓаат на битна крстосница од нивниот живот и веќе ги дефинираат своите конечни одлуки каде ќе го продолжат своето образование. Голем дел од битолските полуматуранти планираат да се запишат во Средното општинско училиште Јосип Броз Тито, како најдобра гимназија во Битола и која изминативе години забележа значителни резултати во полагањето на државната матура и екстерното тестирање. Исто така, голем е бројот на деветоодделенци кои средното образование ќе го продолжат во некои од стручните училишта во Битола. Планирам моето образование да го продолжам во гимназијата Јосип Броз Тито. А зошто се одлучи токму за Јосип Броз Тито? За Јосип Броз Тито се одлучив бидејќи можам да се отворам кон повеќе предмети од природните науки, како и од општествените науки. Планирам своето средно образование да го продолжам во гимназијата Јосип Броз Тито. Сакам да го продолжам во Јосип Броз Тито, бидејќи има природно-математички смер, на кој сакам да продолжам. Плановите се запишам на општо природно-математички смер. Моето образование сакам да го продолжам во техничкото училиште, бидејќи повеќето работи ме интересираат од областа на техниката. Во Битола 867 полуматуранти ќе се запишат во средно годинава. Конкурсот за упис во учебната 2016-2017 година веќе наближува, а во битолските средни училишта слободни места има за околу 1600 полуматуранти.